конференција Современите предизвици на семејствата ќе се случува во Скопје, а повод е 10 годишниот јубилеј на Институтот за семејни студии при Филозофскиот факултет во Скопје. Професорката Македонка Радуловиќ е заедно со нас. Добро утро. Добро утро. За каква конференција станува збор? Како што и самата кажавте, ова е конференција по повод нашиот 10 годишен јубилеј, инаку е прва конференција од ваков тип што се организира во Македонија, односно прва конференција посветена на семејствата и на прашања со кои што се соочуваат семејствата денеска. Темата е современите предизвици на семејствата и опфаќа навистина еден широк спектар на прашања, на теми за кои што ќе се зборува. Се чини дека и вие со оглед вашата работа ја знаете потребата и се чини дека веројатно погласно треба да зборуваме на оваа тема. Кои се предизвиците со кои што се соочува едно современо семејство кај нас? Секако дека треба да се зборува многу повеќе отколку што во моментот се зборува. Ние имаме многу малку содржини како во училиштата, така и на телевизија посветени на семејствата, особено на оној дел што и претходно беше споменат во прилогот, на никаква превентива. А превентивата можеме да ја постигнеме само преку едукација, преку зборување за тоа, преку различни видови на панели, дискусии, размена на искуства и така натаму. Така што мислам дека ова е одлична можност да се позборува на оваа тема и како една платформа да се разменат искуства и помеѓу професионалци, и помеѓу практичари, и помеѓу истражувачи, професори од целиот регион. Со кои предизвици се соочуваат семејствата? Денеска семејствата се ставени пред многу предизвици заради динамичниот начин на живот, заради промените и глобализацијата. Пред се би рекла економски предизвици со кои што навистина се засегнати семејствата во нашата земја. Потоа како еден од најголемите предизвици би го споминала рамнотежата помеѓу работата и помеѓу семејството, кој што воедно се смета за еден од најголемите предизвици на современите семејства. Понатаму прилагодување на новите промени, на новата структура, задржување на традиционалните карактеристики, а сепак осовременување на семејството, грижа околу децата и родителството, борба околу родовите улоги и така натаму. Навистина има многу предизвици. Да, добро, се чини дека нема време за се, но треба да се најде време за се. Тука ќе бидат професори, тука ќе биде научната фела, ќе бидат гости, професори, надвор од државата, ќе ни кажете кои се ќе биде вклучен во конференцијата, но исто така ќе бидат тука и ние, реалниот сектор, можам така слободно да кажем, оние кои што го живееме тоа динамично секојдневие и кои што може да кажеме дали науката иде рамо до рамо со она што секојдневно се обврски, секојдневно се предизвици. Токму тоа што велиме рамнотежата да се постигне во истите. Секако дека би требало да биде така, затоа што залудно ние донесуваме закони, директиви, регулативи, доколку тие не се практикуваат во пракса, а најмногу за тоа што им треба на семејствата може да ни кажат самите семејства и луѓето кои што работат на терен, кои што работат во пракса и кои што се соочуваат со проблемите на овие семејства. Така да, како што кажав и претходно, навистина е одлична можност да се споиме сите на едно место и да поразговараме за овие значајни прашања. Кои се ќе бидат гости? Гости ќе имаме од различни сектори од нашата земја, како што споменав. Меѓутоа ќе имаме гости од странство, од регионот и од повеќе земји во Европа. Имаме две гостинки кои што се за нас главни говорници. Едната ни доаѓа од Универзитетот во Малта. Таа се вика Анџела Абела и воедно е основач на семејните студии и детските студии на Универзитетот во Малта. А другата професорка ни доаѓа од Шпанија, од Универзитетот во Севилја. Таа работи развојна психологија и работи баш на програми за поддршка на семејства кои што се во социјален ризик. И воедно е и одговорна за развивање на европската мрежа за семена поддршка. Требаше да имаме уште една гостинка од Србија, која што, за жал, почина не успеа да присуствува на нашиот настан. Меѓутоа, тие се главни говорници на првиот ден од конференцијата, додека имаме и многу други представници од други земји во Европа, кои што ни доаѓаат од академијата, но и од реалниот сектор, од праксата. Да, споминавте соседна земја, споминавте малку подалечни, но со оглед работата која што имате вие во Институтот за семејни студии, работите и воедно можете да анализирате, да видите каде сме ние во поглед на тоа како се третира семејството, се третираат семејните односи, а каде се земјите и во регионот, но и пошироко. Можеме од некој да земеме позитивна пракса, но со некој веројатно сме слични.
Претпоставувам дека сме доста слични Генерално со Србија. Генерално сме слични со земјите од Балканот. Меѓутоа предизвиците кои што ги мачат семејствата генерално се секаде присутни во целиот регион, и во Европа. Така што сите теми на кои што се работи се посветени на овие предизвици. Сега земјите кои што се во Европска унија се придржуваат повеќе кон социјалната и семејната политика која што диктира Европската унија и пред се имаат различни видови на регулативи на задолжително исполнување на определени услови кои што се однесуваат на трите клучни димензии на семејната политика на Европската унија. Тоа се рамнотежата помеѓу работата и семејството, која што веќе ја споменавме, родовата еднаквост и добробитта на детето. И кога ние еден ден ќе бидеме во Европската унија, ќе треба нели да ги почитуваме политиките на Европската унија во однос на овие прашања, додека сепак денеска политиката во однос на семејствата во нашата земја е оставена на национално ниво. Какви се искуствата, повеќе ќе видиме на самата конференција која ќе ги размениме овие искуства и која можеби ќе видиме некои позитивни практики. Сепак секојдневно со унапредување на законодавството и со усогласување кон европското законодавство, Македонија се приближува, да речем, кон овие политики кои што веќе ги споменав, што значи дека има некаков напредок сепак. 10 години напорна работа за Институтот за семејни студии. Што за вас, за научената фела е најголемиот предизвик? Конкретно за Институтот за семејни студии предизвик е тоа што ние континуирано мораме да докажуваме оправданоста од нашето постоење. Затоа што никако кога ќе споменете семејство, веднаш тоа ги асоцира луѓето на нешто конзервативно, на нешто застарено, така што ние веќе 10 години се занимаваме со оваа борба, да се докажуваме, да ја покажуваме потребата од нашето постоење, односно потребата од специјализирано проучување на семејството во еден современ контекст. Што се однесува пак до оние предизвици кои што ги споменавме, за мене лично и она што го споменав како за современите семејства, мислам дека рамнотежата помеѓу работата и семејството останува и доправа ќе биде предизвик со кој што семејствата навистина тешко ќе се справуваат. Да, ќе зборуваме за тоа кои се вашите предвидувања, но мора да го споменеме дека светски познатиот демограф, тој истражувач, тој аналитичар Стивен Дж. Шо ќе биде дел од конференцијата. Тој има револуциониран, наречен како револуција документарен филм Светот без деца, така е насловен. Зошто тој револуциониран, што е тоа истражување кој што тој го споделува, дали може би кажува нешто што не очекува во иднина, кои се вашите истражувачки предвидувања? Тој предвидува дека ќе настане колапс на цивилизацијата, со се помалку деца кои што се раѓаат, дека на цивилизацијата се заканува колапс. Иако генералното мислење претходно дека е планетата пренаселена, тој следејќи ги трендовите кои што се случуваат во однос на стапката на раѓања, предвидува демографска катастрофа и ги предвидува последиците, односно економските и социјалните последици кои што се би се рефлектирале од оваа демографска катастрофа. Во неговиот документарец, тој всушност има направено документарен филм кој што го снимал во 24 земји и каде што секаде забележува опаѓање на таа стапка на раѓања и тој зборува за така наречен birth gap кој што се појавува помеѓу младото и старото население. И тој зборува за тоа дека во суштина во иднина ќе има проблем со старо население, бидејќи тие ќе бидат се поголем број како последица на зголемување на животниот век. Добре. А од друга страна со намалувањето на раѓањето дека се повеќе млади луѓе ќе треба да се грижат за многу стари луѓе. Например, на еден млад човек треба тројца или четворица стари луѓе да му бидат така да речеме на грб или да мора да плаќа даноци, да се грижи за нив и така натаму. Тој ќе биде дел од конференцијата преку онлайн вклучување. Да, така, тој ќе биде дел од конференцијата. Ќе каже за овој документарен филм, така? Ќе го објасни зошто. Неговите заклучоци, бидејќи навистина долго време истражува, тој е светски познат демограф и воедно истражувач на податоци, така што мислам дека навистина може да сподели какви се неговите заклучоци. Јас се надам дека вие по завршување на конференцијата ќе ги споделите заклучоците, оти навистина сите сме засегнати од ова и сакаме да слушнеме што предвидува научната фила и на што работи. Ако 24 земји биле како земји за истражување, сигурно има земји
дел од тие кои што се многу економски појаки од нашата, ако главниот причинител е економијата зошто се одлучуваат модерните семејства, тука под наводници ќе ставам само на едно дете, тоа што ни се случува во светот, веројатно Тој во самиот документарец доаѓа до еден интересен заклучок дека голем дел од луѓето кои што немаат деца случајно доаѓаат до таа состојба. Едноставно со одложувањето на бракот и одложувањето на раѓањето тие веќе доаѓаат во ситуација кога можеби би имале деца, но не се во можност да ги имаат. Така што тој ја нарекува таа случајна. На крајот биолошкиот часовник го прави тоа што. Биолошкиот часовник секако за кој што не сме свесни, за кој што мислиме дека се уште имаме време и на крајот не може да има деца или пак се во неможност да го најдат вистинскиот партнер по кој што трагале и завршуваат без деца. И тука веројатно прашањето ќе се наметне самото по себе. Институтот за семејни студии во Скопје, во Македонија, каде ја гледа работата и предизвикот во наредните 10 години? Па и покрај тоа што ние сме присутни 10 години, мислам дека се уште сме далеко од тоа дека сме завршиле нашата работа. Мислам дека имаме уште многу простор за истражувања. Ние се залагаме за национален истражувачки центар кој што би бил посветен на семејствата, воведување на семејна и брачна едукација која што би придонела да се избегнат проблеми кои што веќе беа споменати во прилогот и многу други проблеми поврзани со брачниот, со семејниот живот, со родителството и секако воведување на втор циклус студии. Така што тоа се нашите планови за иднина и еве да речеме уште многу вакви конференции од овој тип кои што би ја подигнале свеста за значењето на семејството. Благодарам, професорке, се надеваме дека во иднина ќе ги споделиме и заклучоците. Секако ви благодарам. Да.